Нови домови, стамбени згради и деловни објекти. Општина Пробиштип објави продажба на четири градежни парцели на атрактивни локации, наменети за домување и комерцијална изградба. Се работи за четири парцели, од кои две парцели се за семејно домување, со кои што се со почетна цена од 61 денар по метар квадратен, се работи за парцели од околу 350 метри квадратни за домување, односно за куќи. Има една парцела која што е со намена А2, односно колективно домување. Тоа е една исто така интересна парцела од околу 1400 метри квадратни. Таму почетната цена е 630 денари по метар квадратен, односно нешто повеќе од 10 евра по квадрат. И четвртата парцела е со намена Б1, односно мали комерцијални дејности. Таа е околу 400 метри квадратни, исто така се наоѓа во градот Пробиштип и е со почетна цена од околу 1100 денари по метар квадратен. Според градоначалникот Тоневски, интересот за купување е значителен, што е показател за зголемената инвестициска активност и урбаниот развој на општината. Електронското јавно наддавање е закажано за 12 август, а пријавувањето трае до 10 август.